Како се става ту рамка? Да. Нека ви. Почитувани пријатели и љубители на фотографијата, со голема чест и задоволство ве поздравувам од мое лично име и од име на јавната локална библиотека Илинден на отварањето на изложбата Делчево од високо од авторот Бобан Стоименовски. Преку фотографиите што се изложени, ќе го погледнеме нашиот град од една нова перспектива. Од височините што ја откриваат неговата убавина, хармонија, раскош, архитектура и душа. Секоја фотографија е приказна, секој кадар е миг во кој природата и авторот на фотографиите заедно создаваат уметност. Оваа изложба е покана повторно да се заљубиме во Делчево, гледајќи го од агол што ретко го имаме пред очи. Сите фотографии не подсетуваат дека секојдневието, што понекогаш ни изгледа обично, од високо се претвара во уметничко ремек дело создадено од Бобан. Бобан Стоименовски, кој што знаете, е наш сограѓанин, кој што долги години живее и работи во Англија и повеќе години занимава со фотографија. Бобан е креативен, посебен на свој начин, талентиран, уникатен и различен. Неговиот талент и фотографија мора и треба да го искористиме, како поединци, како институција и како град, токму затоа што тие ќе допринесат за самиот град, за уметноста и културата во него. Ви благодарам што сте тука да ја споделиме оваа визуелна прошетка и ве покануваме да ја разгледате, да почувствувате и да го откриете Делчево повторно, овој пат од високо. Морам да споменам дека проектот Делчево од високо е финансиран од Министерството за култура и туризам и дека ова е втора соработка на библиотеката со авторот. Се надевам дека ќе продолжиме со Сега давам збор на Бобан. Фала, директорке. Почитувани гости, фала ви што ме достоивте со вашето присуство на мојата прва изложба. За мене е чест да бидете гости на изложбата Делчево од високо.
која што, како што каже директорката, е поддржана од Министерството за култура на Република Македонија. Е мој прв проект со работка со Министерството. Се надевам дека ќе ви се допадне и сакам да и се заблагодарам на директорката Билјана Петровска и јавната библиотека Илинден Делчево за нејзиниот ангажман, ентузијазам, помош и поддршка за реализација на целиот овој проектот и без нејна помош и без нејна поддршка немаше да се реализира како што замислувавме. Исто така сакам да им се заблагодарам на општина Делчево за поддршката што ми ја дадоа ако требаше да се спремаат документите околу изложбата, на господинот Оливски од Културниот дом и на Лјупчо Петровски исто од Културниот дом за нивната поддршка околу административните работи, на Розетка Такева, Розетка не е тука, ама она знае зашто ја се заблагодарувам. Да се заблагодарам на мама и на тато за поддршката. И исто така да се заблагодарам на Зоричка и Веселка, моите критичари, што ми даваше кураж, надеж, дека сликите са ми многу убави, дека треба да ги изложат, да не си ги чувам само за мене и дека стварно ќе ги хареса тоа. Надевам се дека ќе ги харесате и ето, изложих ги. Фала ви за поддршката и да ви покана да ги разгледате, да уживате на убавините на Делчево, од малку поинаков агол, од високо, има работи што со нормално око не може да се видат, така да уживате у воздушната прошетка на Делчево и ако имате прашања околу сликите, начинот на сликање, местата кои са, слободно питајте ме и фала ви уште еднаш за за престачање на данешните да дојдете и да дојдете. Фала ви. И на професорката, гледам дека е тука, на Билјана Ивановска и на гимназијата од Делчево, за штефелаите и за соработката. Професорки, фала ви многу лично сега, без да се допишуваме. Се надевам ќе имаме и наредни соработки, па да. И на директорката, фала и многу уште. И само ще да спомнам дека сликите ги поставивме овде во читалната заради отварањето на изложбата, меѓутоа од понеделник овие слики ќе стојат во холот на библиотеката, така да слободно можете да пренесете кој сака, може да дојде и да ги посети и да ги разгледа овие слики кои што ќе бидат во холот на библиотеката до 4 септември, така? До 4 септември од гимназијата. Да, до 4 септември. Повелете, разгледате. Момент за Бори да дам на добар поклон. Сакам нешто да дополнам. Бобан го знам од мал. Знам дека има уметничка душа и имав честа да соработуваме заедно со него на еден друг проект, на една документарна емисија која се вика Црквите во Источна Македонија. Се надевам дека некој од вас ја има видено. Тој ја има постирано и на овие социјалните мрежи, како се вика Facebook и YouTube и така. Тоа беше во соработка со амбасадата на Македонија во Лондон, така ли? Македонската амбасада во Лондон. Бобане, изненадуваш со твојот талент, со твојата упорност, со твојата желба и со твоето родолюбие кон Делчево и кон Македонија. Благодариме што не почести и што не покани да ја видиме оваа убава. Фала ви на вас што почестите. И во најава нешто следно да ни кажеш, што планираш нешто следно убаво да видиме? Има. Има ли најава за нешто така? Најава да планирам документарен филм за промоција на Македонија и на традициите, но нека остане малку тајна. Кога ќе му дојде време ќе објавам малку повеќе. Со среќа. Фала. Слободно са си разгледате. Која од која е?
Ja ne mogu, jaz se reagirati na mesec.